Добар ден на сите луѓе и добре дојдовте во ново видео. Денеска имаме пакет од Тему. Реков дека повеќе не порачувам од Тему, али изгледа ќе ја направам цела куќа со Тему. Овде имаме една пратка, да речеме, кој гледате е огромна и ќе се прашате шо има внатре. Одамна порачав, не знам ја шо има, така да време е да отвориме. И колку е јак! Колку е јак најлонов, еј! Како се анбоксира тај, еве, туторијал! Туторијал! Не можам веќе, еј! Океј, што нам е ту стигло? Ова ни е првиот производ од Тему кој го порачав. Ова е за кацигата, чекај сега, ау, треба да ја донесам кацигата да видиме сега шо стигло. Мислам дека нема да е таман, али, ајде, ова е као, ова се става на кацигата као навлака, ама нема да е таман. Ова знам на која кација ќе е таман, ама на мојата не. Ова е стварно. Знаев дека ќе се зафркнам со ова и дека нема да е таман. Али, ајде, сепак го порачав таа да пробаме и нема да е таман. Нема шанси овака, не влага. Ја, гледате, прва работа, скем. Ништо што порачав за кацигата. Не, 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 ова. Многу е мало за оваа кацига, ова не паси. Ова е ептем од големите кациги, ама пак ќе пробам. Брат, нема шанси. Ништо. Прва работа, скем. Мислам, не е скем, ја знаев дека ќе е мало, али си реков визир. Значи, тоа е црн визир за да се клаи на ова. И ова ако е скем, мислам, са не знам, мислам дека нема да пасират и ова. Ајде, ајде, видиме. Ајде, видиме. Ајде го визирот и се надевам дека ќе е таман, ама не. И ова е црн, како што беше, да, али? Колку ќе работи, колку ќе е таман, мислам дека му да е таман. Оу. Оу, многу е поголем овај. Ама, едино, мислам дека нема да пасира. Таа да сега ќе да го ставиме ова. Овај белиот визир, затоа што реално грди се овие бели визири, значи никаков изглед нема. Оп, отвори се! Е, така, сега нема. И сега да видиме моментот на вистината и ја. Не работи за малце! Мислам, таман е, ама не е таман. А колку јака ќе беше кацигава? Жи ми е накно, е. Не. Не работи. Втора работа не паси. Слушај, finally, значи, гледајте. Наместив кацигава вака да седи, ама проблемот е што ова не пасираше, ама го садов рачно измеѓу ова да седи. И гледате како моментално кацигата моја стара, уствари, знаете како изгледаше, како сега изгледа и е многу јака. Значи, преинтересна ми е, прекул, само овдека ваму не можеше да се спушти до крај, али сепак мислам дека многу јако изгледа. Ајде да видиме, следно имаме, ајде да речеме некои лепенки, она, за намотано, са овие знам и кај ќе ги ставам. Тоа да ова ride or die, значи, или вози или умри. Тоа е тоа, мислам. Бегајте бе, ви одовде, бегајте бе. Бегајте, бегај. Бегај, јеботе прско. Ајде, следно. Имаме фантомка, е, сега колку ќе ова фантомка таман. Гледајте ги, фантомкава не е таман. О, жи ми се, знаеш, ќе почнам да мавам. Добро. Ајде да видиме колку ќе е таман. Добро, прв пат од Тему нешто да мирисат онака убо. Значи, не мирисат као плодовата што мирисаше на некои глувци. Океј, таман ми е фантомката. Е, конечно нешто убо. Нормално, малце голема, али... Ајде да видиме. И сај парите, бе! Конечно, прва работа, убо, интересна е фантомкава, искрено. Значи, тука некој натпис, ќе ја користам за крадење банки. Следно имаме ова, сега ќе видите точно и шо е тоа. Само да го отвориме. Еве го, ова е еластик за тука, за телефон, за GoPro, за такви работи. Само и ова да не е скем. Мислам, и овие не се скем, еве, дојде као на сликата, али не пасире, и тоа е тоа. Ајде видиме колку ќе пасират. Океј, е, таман е ова. О, GJ. Респект. Ова е таман. Овде имаме делови кои што се ставаат тука. Да видиме овде само што ни стигнало. А, наскоро и GoPro купувам и ова ќе ми дојде. Таман. Океј, ова на страна, значи, да, само две корисни работи имаме од Тему што ни стигна. Ова кацигиштево. И најголемата ствар е, имаме уште нешто. Оу, да, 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 овие ни се капици. Капици, ама, еј, еј, дај нож ќе го убијам, дај нож ќе го рушам ова. Оу, овие, ау, пластични се овие. Али добро, имаат јак изглед. Та да, овие ги ставам на некоја кола, ќе ги продам, или моите рандом ќе ги ставам на некоја кола, на се зачудат. И нешто најголемото не е за мене, али сепак ќе го анбоксираме. И следната, у, ќе го упери, да, заборавив. Чекај. Еј, нешто, а, добро. Што е ова, паломи? Што мисла, бе, Тему паломи? А, следна работа е, ова е за во кола. Не е за мене, ама знам, уствари, за што е. А, за што се користи? На пример, нели, колата е, седиштата му се вака, значи, не се седиштата така, туку малце се надолу. И гледате како е ова направено. Кога ќе оставиш на седиштето, ова потполн вид и да седите право, пример. Кога седните и вака е многу поубаво да возите. Мене ова ми смета, таа да ова не е за мене, затоа и не е за мене. Го паковаме назад, го пуштаме по друга пошта кај други. Ајде. Тему работник наскоро, видите, оп. Тоа е тоа. Затоа, аме, да, да, тоа е тоа, луѓе, од ова видео, наскоро пак Тему анбоксинг има, значи, нема овај серијал да се застани, уште, уште ќе има. Сега ќе порачувам некој трол работи, значи, нема повеќе, ова ми требеше, ова ми требеше, ова за овде ми требеше, фантомкава не ми требеше, ама ај, и овие не ми требе, ама сепак ги порачав. Та да, ако ова видео дојде, многу е, ама 500 лајкови, порачуваме костуми, некои маски, се такви работи, да, да, 500 лајкови на ова видео и порачуваме такви работи, а ние се гледаме во наредно видео. Чао!